Премиерот Зоран Заев во новата зграда на Кривичниот суд даде изјава како обвинет во предметот подкуп. Случајот го следи Михаела Димовска, ја имаме на телефонска линија со последните информации. Добар ден, Михаела, повели. Ти благодарам, Тања. Премиерот Зоран Заев денеска во Кривичниот суд одговараше на прашање на неговата одбрана на обвинителството и судот во врска со случајот подкуп во кој тој е обвинет. Тој тврдеше дека со бизнисменот Иван Николов, од кого наводно Заев барал подкуп од околу 160.000 евра, се знаеле од многу одамна, имале пријателски однос. Во однос на изградбата на црквата, Заев рече дека изградбата на соборниот храм било од големо значење за општина Струмица и од таа причина заедно со институциите и Македонската православна црква била отворена кампања за донирање за изградба на црквата, за која, како што рече, биле потребни околу 650.000 евра, од кои само 50.000 биле донирани во финансиски средства, а останатиот дел во градежни материјали. Заев потсети на сведочењето на бизнисменот Николов, на кој рече дека не дал ниту денар, ниту на црквата, ниту нему, што според него е доказ дека станува збор за монтиран случај. Судот го праша Заев дали го пресилувал Николов да плати за изградба на црквата. Тој рече дека јавно ги повикувал сите да донираат за црквата, но ниту во еден случај не поставувал услов, што се докажува со досегашната градба на црквата. Обвинителката Валентина Беслимовска на Заев му постави две прашања. Дали како градоначалник против него и неговото работење имало било какви поплаки од граѓани и дали снимката што беше објавена на YouTube има некаква поврзаност со политичките бомби, на што Заев одговори дека имало само поплаки од тогашните челници на власта за случајот Глобал и дека снимките објавени на YouTube немаат суштинска поврзаност со бомбите, но имаат временска, затоа што биле објавени во исто време. Денешното рочиште заврши, на следното рочиште кое е закажано за 9 мај ќе бидат прегледувани снимките кои се објавени на YouTube. Тања?